Додека директорувал со агенцијата за филм, Бојан Лазаревски незаконски и своеволно делел народни пари, утврдило Министерството за култура, во чии извештај велат дека тоа го правел без согласност од управниот одбор, како и без да обезбеди финансиски средства. Тоа го направил преку потпишување меморандуми за соработка со Рива Филм, организатор на фестивалот Понта Лопут, кој се одржува на остров близу Дубровник. На фестивалот требало да има и представник од агенцијата за филм, па решил дека 5 дена поред тој лично ќе присуствува. Според надзорниот извештај на Министерството, тој ова го правил 2 години поред, а се обидел и годинава. Во 2023 година поранешниот директор Бојан Лазаревски склучил меморандум за обезбедување средства и за 2024 година. Исто така, без одлука на управен одбор, ниту пак спроведена законска постапка за обезбедени финансиски средства. Овој меморандум не треба да се реализира од страна на сегашниот директор на Агенција за филм, бидејќи е незаконито склучен. Поранешниот директор Бојан Лазаревски пак, во телефонски разговор за ТВ Алфа се правда. Вели дека тој лично не носел одлуки, бидејќи законот за филмска дејност бил дециден. Одлуки носел управниот одбор, а тој само ги спроведувал. Додека пак за тоа кој ќе присуствува на фестивалите, пристигнувале покани од организаторите, не одлучувала Агенцијата за филм. Од Министерството за култура констатирале неправилности и во финансирањето на фестивалите Златна рамка и Браќа Манаки, настани кои ги спојува Друштвото на филмски работници, бидејќи тие ги организираат. За фестивалот Златна рамка од култура утврдиле судир на интереси, бидејќи истите лица кои одлучувале кој да земе пари во Агенцијата за филм, во исто време били и корисници на истите. Култура утврдило и дека најголем дел од трошоците предвидени за овој настан биле за хонорари, од кои добар дел завршиле кај првите луѓе на ДФРМ, Игор Ивановски Изи и Томи Салковски. Додека пак за манифестацијата Браќа Манаки, Министерството вели дека во Агенцијата за филм не нашле извештај за тоа како се трошеле народните пари на овој фестивал 2 години поред, како и дека строго наменски средства биле дадени за репрезентативен материјал кој не бил предвиден со договорот.